Здраво на сите, фала ви многу што дојдовте да го проследите нашиот прес за нашата представа на Несватената цивилизација. Јас сум Софија Рискевска и ќе ви зборувам малку за концептот на представата. Несватената цивилизација е текст на Добри Војников, бугарски автор. Текстот е напишан во средината на 19. век и е комедија по својот жанр. Во самиот текст се зборува за идентитетот, колку ние треба да го зачуваме нашиот културолошки, социолошки идентитет и дали можеме со нашиот идентитет, таков како што е, да влеземе во Европа и во светот. Или оваа генерална глобализација која што царува насекаде, има тенденција да го промени и нашиот идентитет. Преку една многу интересна семејна драма, прикажана на еден комичен, ироничен, дури гротескен начин, ние ги испитуваме сите овие прашања. Дали нашиот идентитет, културолошки, социолошки, треба да се менува или треба да остане таков каков што е, се отвара и прашањето за припадност, дали човекот од 21. век умее да припаѓа на конкретна заедница и се отвараат прашањата за моралот, честа и етиката како такви. Пак ќе кажам дека представата е на комедија по својот жанр, но ние одиме и чекор потаму, одиме кон гротеската, одиме кон иронијата, кон самоиронијата, така да преку смеа и преку многу раздвижен мизансцен на сцена, луѓето мислам дека ќе уочат и ќе согледаат многу вистини од животот што е насекаде околу нас, од она што ни се случува денес. Интересно е што само мажи учествуваат во представата, 6 колеги, Горан Стојановски, Трезо Стаматовски, Ивица Цонев, Павел Маслов, Филип Кипровски и Никола Тодоровски. Значи, само со машка екипа работиме, машките ролји се исто така исполнувани од колегите, овај женските ролји се исполнувани од машки актери, некои колеги имат и по неколку ролји, така да процесот беше многу интересен, многу активен, со нетрпение очекуваме премиерата и сега би сакали колегите да споделат своје мислење. Фала ви. Многу, многу не ни оде во прилог, но сепак така, она што го чини театарот, тоа е неговиот дух, колегиалност, тимска работа, знаење, умешност и во најтешките моменти да се здружиме и да го направиме на за што живееме. Овие пресконференции предпоставувам секогаш биле за да им кажеме на луѓето, поточно на нашата публика, така зошто би требало да дојдат и да ја видат оваа представа. Треба да ја дојдат и да ја видат затоа што е несекојдневна, така да веројатно немам што повеќе да кажам, како и сите представи кои се исполнети со енергија, и ова представа малку од почетокот не звучеше чудно, пошто некои колеги играат жени и така натаму, ама искрено се надевам и очекувам публиката да го даде своето мислење и очекувам да не оцени, да оцени представата како добра представа, како нешто за кое ние се ангажиравме и ќе се ангажираме 100%. Како и за представите, така и за театарот, за разлика од некои други бидови. Несватената цивилизација, да го кажем, е текстот текст кој што е напишен пред веки половина на тематика која што за жал е се уште актуелна на овие простори. И мислам дека уште веки половина, ако продолжиме со истото темпо да ги гледаме работите во доколку нас и во нас, ќе биде актуелен. Го играм ликот на Злата. Злата е една жена која што од пет ни жили сака да биде нешто сосема друго од нешто не. Во нејзината, да речам, травестија за поголем залак кон она што се вика цивилизација, Европа, манири, мода и сите тие ушминкани нешта, доаѓа до ситуација дури да си го продаде оно што е најценото, а тоа е душата на човек. Како што спомна Софче, представата изобилува со многу жанрови. Почнуваме со некоја комедија, но завршуваме така некојко баш како што ја актуелно сега е во светскиот театар, особено во европскиот, со мешавина на жанрови, завршуваме со некоја силна порака и со некоја
силна драма, налик на представите на, би реком, на Брехт на времето, со една силна порака кон публиката. Се надевам дека ова представа ќе има свој животен век на нашиот репертуар и се надевам дека ќе им се допадне. Тоа кажем дека предпремиерата е на 12-ти, а премиерата е на 13-ти април, односно среда и четвртак, ако не се лажам, во 20 часот. Билети за представата се пуштени во продажба. Мислам дека резервации не примаме од непознати причини. Нешто кое што за мене е релативно ново и истовремено многу интересно. И сум исклучително љубопитен да видам како ќе реагира публиката на ваквиот жанр. Направаме на паралела помеѓу текстот и денешницата, колку е актуелен овој текст денеска, и колку се среќни ликовите, всушност, мислам, банално е, ама среќни се ликовите што се манипулирани од еден сладкоречив шарлатан, а исто како што ние денеска сме секојдневно манипулирани од шарлатани, ама барем нивниот шарлатан е сладкоречив, нашите шарлатани се само шарлатани. Да, беше процес кој што беше емотивно полн и се надевам дека така и ќе биде прифатена представата од страна на публиката, дека ќе ја пренесеме целата емоција што ние тука ја креиравме заедно во овие месец и нешто. Благодарам. Како што спомна и другите колеги, текстот, иако е напишан пред многу-многу години, е се уште актуелен и мислам дека ќе продолжи да биде актуелен многу време понатака. Во представата го играм ликот на Анка, ќерка на Злата и Хаджи Коста, представник на помладата генерација. Заслепена од сите ново наметнати вредности, кои што ги имаме и ние ги среќаваме во нашето секојдневно живење. Плитки вредности, заслепени само од визуелната страна на работите кои што ни се прикажани, без никаква длабока мисла и без никаков порив и трагање по својот идентитет. Лично размислување,